Со 82 гласа за, без ниту еден против или воздржан, пратениците денеска го изгласаа законот за стечајци. Ова значи животна победа и спас за околу 1500 семејства на истокот, кои ќе добиваат месечен надомест по 8356 денари до нивното пензионирање. Конечно, со среќна и радосна вест излеземе од собранието. Законот усвоен. Со законот се опфатени сите луѓе што имаат 15 години у општествената фирма работен стаж. Вкупно во државата условите за овој закон ги исполнуваат околу 3000 граѓани, од кои 500 се од Штип. Но остануваат уште 500 незгрижени лица на ниво на држава, кои доаѓаат од фирми што во транзицијата од државна сопственост се трансформираа во акционерски друштва. Што со нив? Другите што се останале, што ќе останат акционерски друштва, тоа втората група изгледа ќе упаднат. Тие там сега не може да знаеме точно колку претпоставката, бидејќи ќе имаме уште средба со министерката Цацаровска, и така да денес ни потврдија дека нема да остане ни еден згрижен, така да ќе има и втора група, така да очекуваме сето да се заврши добро. Детални информации околу законот стечајците во Штип ќе добијат во понеделник на состанок со претседателот на Огранокот на УНИТ.